Да внимаваме мирна сите. И духови Твоему, прокимен глас четврти, кон светиите што се на земјата и кон Твоите избраници, Господи, упатена е сета моја желба. Секогаш го гледав Господа оти они од мојата десна страна и никогаш нема да се поместам. Премудрост. Од првото послание на светиот апостол Павле до коринтијаните ќе се чита. Да внимаваме. Браќа, вие сте телото Христово, а поотделно членови. И едни од вас Бог ги постави во црквата. Прво апостоли, второ пророци, трето учители. Потоа даде дарби за чудеса и за исцелување, па постави застапници, управници и луѓе што зборуваат на разни јазици. Та сите ли се апостоли? Сите ли се пророци? Сите ли се учители? Сите ли се чудотворци? Сите ли имаат дарби да лекуваат? Сите ли зборуваат на разни јазици? Сите ли се толкувачи? Покажувајте ревност за поголеми дарби, а јас ќе ви покажам уште подобар пат. Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски. Штом љубов немам, ќе бидам бака што ѕвони или кимвал што ѕвечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, та и толку силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сум. И да го раздадам целиот свој имот, да позволам телото да ми изгори. Штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е долготрпелива, полна со добрина. Љубовта не завидува, љубовта не се превознесува. Не се гордее, не прави ништо недолично, не бара свое. Не се срди, не мисли зло. На неправдата не се радува, а на вистината се радува. Се извинува, во се верува, на се се надева, се претрпува. Љубовта никогаш не престанува. Мир на тебе, што ни читаше.